Берењето аспарагус во Германија се плаќа помеѓу 8 и 9 евра од час, што во најдобар случај може да реализира дневница до 150 евра. И бидејќи се работи секојдневно, без оглед на викенд или празници, за 30 работни дена можат да се заработат вкупно до 4500 евра. Меѓутоа, од овој износ треба да се одбијат трошоците за храна, доколку е договорено истата да ја обезбедува работодавецот, и сместувањето. Сепак, тие што имаат искуство со берењето на аспарагус предупредуваат дека берењето аспарагус за германски услови е многу слабо платена работа. Се живее и спие во заеднички простории со други работници, со заедничко ВЦ и тушеви. Од сатницата која се плаќа се исклучува паузата, бидејќи таа во Германија не се плаќа. Работниот ден главно трае од 12 до 13 часа. Може да се земат една или две паузи од 15 минути за јадење, кои притоа се одбиваат од вкупните работни часови. Во исклучителни случаи, кога аспарагусот во потоплите денови расте брзо, работа има многу, па се работи и по 20 часа. Од друга страна, ако паѓа дожд, може да се работи и по 4 до 5 часа. Работата е многу тешка, се работи и недели и празници, а бидејќи за берењето аспарагус потребно е постојано да се биде свиткан, работата е само за оние кои немаат проблеми со грбот. Аспарагусот се бере главно меѓу април и јуни, во зависност од времето. Меѓутоа, ако температурите во претстојната зима бидат благи и надпросечно високи, сезоната може да започне и порано. Станува збор за работа која главно ја обавуваат работници кои не се од Германија. Па, ако ве интересира сезонска работа и солидна заработувачка, еве добра шанса.